Денеска во ресторанот Амор, проектните партнери од Средното општинско училиште Љупчо Сантов, Здружението за поддршка на економскиот развој, локална акциона група од Кочани и Течконет го организираа завршниот настан за дисеминација на проектните резултати во рамки на проектот Едукативен модул со проширена реалност, развој и имплементација на иновативни ИКТ базирани образовни алатки во СТЕМ ориентираните училишни предмети, кои финансиски се поддржани од Европската Унија и програмата на Еразмус Плюс. На настанот членовите на проектните тимови на локалните проектни партнери беа презентирани резултатите и искуствата од реализацијата на проектот. Е во тек настанот за дисеминација на проектни активности за проектот со проширена реалност, која што е имплементирана во СТЕМ ориентирани училишни предмети. Во рамките на овој проект работеа училишта, средни училишта од Република Бугарија, Република Хрватска и Република Северна Македонија. Општините кои беа вклучени се Кочани, Пазарџик и општина Лудбрек. Проектот е насочен пред се кон иновативен пристап во образованието со користење на информатичката технологија многу повеќе. Пред се заради тоа што на некој начин тоа недостасува во сите три општини кои што се вклучени во овој проект, и заради тоа што СТЕМ ориентираните предмети кои што подразбираат математика, технологија, инженерство и така натаму се предмети кои што им се релативно тешки на учениците и баравме начин да ги направиме поинтересни. Софтверската алатка, образовна алатка ја изработи фирмата Течконет од Кочани, и средно училиште со кое што се работеше е училиштето Љупчо Сантов, исто така од Кочани. Претставник од Течконет ја претстави мобилната апликација пред присутните и презентираше како истата функционира, а учесниците во проектот, ученици од Хрватска, Бугарија и од Средното општинско училиште Љупчо Сантов, преку фотографии и искуства ги презентираа постигнатите резултати. Настанот се одржа со почитување на протоколите за заштита од COVID-19.